постапки за враќање на Груевски? Зошто имаме кусо паметење или простувањето само за богатите? Враќањето на Никола Груевски е, според моето разбирање, неизбежно. Но каде е Мијалков? Каде е Груевски? Што му фали на Груевски? Што му фали на Ѓорѓе Иванов? Во пракса, конфискацијата ниту се предлага многу често, ниту имаме целосно извршување на пресудите. Дали стравувате дека екс-премиерот и поранешен лидер на партијата може да создаде нов расцеп во партијата? И нова поделба? Јас мислам дека Никола Груевски никогаш нема да тргне против ВМРО-ДПМНЕ. Штом кривичниот законик се крои за амнестирање на владетелите, се закопува правдата. Се остава еден впечаток во јавноста дека судиите пред се не се доживуваат себеси како власт. Точно. ВМРО може да победи. И известно е дека ќе победи. Дали е тоа достаточно? Не гледам ништо лошо во Бугарите во Македонија. За мене Пендиков не е Бугарин, тој е криминалец. И писателите ги откопуваат секирите. Колективна оставка на раководството на нивната асоцијација. Осум од девет луѓе дадоа оставка. Го направи тоа прв пат во историјата на Друштвото на писатели се случува вакво нешто. Гледајте Трилинг, четворица соговорници, три теми. Петок, 20 часот и 45 минути.